Како што видевме вчера, нема да престанеме да објавуваме имиња од списуците, од листите на општинските изборни комисии. Ниту планираме да информираме јавноста за обидот на Груевски овие избори да ги направи нерегуларни, ниту ќе му дозволиме тоа да успе. Еве го четвртиот дел од дневната доза. Тодор Петров, член на ОИК Гевгелија, председател на Светскиот Македонски конгрес. Маја Рашковска, член на Обштинска изборна комисија во Берово. СНАА на кандидатот за пратеник од ДПМН е Марија Рашковска. Наташа Костојчиновска, член на Обштинската изборна комисија од Вевчани, советник во Советот на Обштина Вевчани од редовите на ДПМН. Благо Јованов, член на Обштинска изборна комисија во Конче, председател на Обштински комитет на ДПМН во Конче. Во функција на изборите ДПМН стави уште едно цело семејство. Маријан Димовски, председател на Обштинската изборна комисија во Вранишница, член на извршниот комитет на ДПМН во Кичево. Неговата жена Александра Петреска, кој е заменик член на Обштинската изборна комисија во Кичево, и нивниот син Урош Димовски, член на Обштинската изборна комисија во Кичево. Е, ова се тие независни и случајно избрани представници од државната администрација, со кои ДПМН не убедува дека изборите ќе бидат фер и демократски. Ако случајно не не чуле вчера, еве повторно ќе им кажеме. Нека не се обидуваат топката да префрлаат на ДИК. Според член 27, став 4 и 5 од изборниот законник, председателот на ДИК има еднаква моќ како сите незини други членови. Гласот на Борис Кондарко вреди колку гласот на било кој друг член на комисијата. Затоа, наместо да се вадат на него, нека си ги повикат своите представници во ДИК, да ги почитуваат законите и да побарат сите високи функционери на ДПМН и нивни близки роднини да се повлечат заради конфликт на интереси. Почитувани граѓани, ова е уште една дополнителна причина зашто мора да излезете масовно да гласате на 5 јуни. Само со масовна излезност ќе се минимизираат сите обиди на Груевски и ДПМН да влијат и да манипулираат врз волјата на гласачите. Излезете да гласате, да се број вашиот глас. Благодарам.